Нов директор доби центарот за социјални работи во Штип. Во директорската фотелја седнува Билјана Постолова на местото на досегашниот директор Виктор Георгиевски. Постолова во центарот за социјални работи во Штип е вработена од 2022 година во одсек за деца со аутизам. Георгиевски на чело на центарот за социјални работи Штип седна прво во декември 2021 година. Наредната година имаше нови промени, но тој повторно се врати на директорската позиција.